После 4 години поминати во училишните клупи, струмичките матуранти деновиве масовно се подготвуваат за матурската прослава. Сите сакаат да изгледаат спектакуларно, а на матурската вечер да блеснат во најновите модели и специјални креации. Купуваат и шијат фустани и костуми, а девојките веќе имаат закажано и термин за шминка и фризура. При крај се подготовките, девојчињата фустани нормално ќе носат. Јас сум спремна, како и шминката и фризурата претходно имам закажано. Така. Фустанот е долг, свечен фустан, како што доликува за една матурантка. Од каде го набавивте? Фустанот го купив од Штип. Дали се подготвувате за втора, трета вечер, ќе имате ли такви забави? Да, се подготвуваме, втора вечер ќе ни биде во Космополит, во Голден Хал, а трета вечер, како и секој клас, сите посебно се договараме. Ние, мојот клас, ќе одиме во Дојран, во вила и таму ќе ја прославиме третата вечер. Да, подготовките се веќе во крај и сѐ ни е спремно, фустани, шминка и тоа. Така, каков ќе биде фустанот, може ли да ни откриете? Да, долг свечен фустан, црн по боја. Втора, трета вечер планирате да славите? Да, втора вечер ќе ја прославиме во Голден Хал Космополит. А трета вечер ние со класот ќе бидеме во Дојран, во вила, каде што таму ќе сме за крај сите. И модните салони беа со полни раце работа. По нарачка се шијат или набавуваат најновите модели на свечени фустани за девојките и елегантни костуми за момчињата. Оваа година, значи, претежно превладуваат долгите фустани, со боите строго, значи, можам да кажам, бордото боја, вишната најмногу се бараше, па црните, кремасти, црвени, значи, секој со својата идеја, со свој вкус. Да. Еве ваше искуство, значи, каква е побарувачката годинава за разлика од претходните години? Дали повеќе матуранките сакаат готови фустани или еве се одлучуваат за шиење? Па така, година со година, значи, секоја година, како, значи, стартно на почетокот се зема замав дека повеќето сакаат да си земат готови фустани, нели, да не се малтретираат со пробување со тоа, но сепак желбата за тоа што го имаат замислено на крај излегува дека мора да се прави фустанот по порачка, бидејќи такви модели тешко се наоѓаат и иако ќе се, нели, ќе се најде модел, па може да биде прескапа цената, превисока цена за нив. Па тогаш одат со таа варијанта, но сепак мој став и мислење е дека повеќе се шие. Матурските прослави во Струмица започнуваат од четврток. 19 мај е резервиран за матурантите од Средното општинско училиште Димитар Влахов, 20 мај за струмичките гимназијалци, а 21 мај за матурантите од Средното техничко училиште.